во следната емисија на Имат, Немат, ке гледате. Ајде, море, ајде, по смрт да те пуштам, никој па нема да умрам, море, ало. Ајде, печурки, отровни печурки, тазе отровни печурки. Да вино, ајда вино, вино црвено. Давај, чичо, давај, бре, чичо, една банка поголема, чичо. Помоли се, прекрсти се, пред Господ заколни се. Ајде провикна се, Ильо Малешевски. Сарди, сале, сарди, сале. Са ноќ ми бил, бил пробеа. Никна Австралија, Лундица, да ме земе 6 месеци, да се одморам од тетинов. Не можам појке, стварно. Смејата и забавата е загарантирана. Пошо кај нас немој да немат, мој да имат снемано. Емисија Имат, Немат.